Добар ден на сите. На денешнава седница присутни се председателот на Советот Александар Камбовски, судијата Ханиф Зендели, заменик председател на Советот, членовите судија Исамедин Лимани, судија Антонета Димовска, судија Ивица Николовски, судија Данка Ристова, судија Ари Тонала, судија Дженета Бектовиќ, членовите Весна Дамева, Милјази Мустафа, Селим Адеми, Павлина Црвенковска и Тања Чачарова Илиевска. Не е присутен членот по функција ВД председателот на Врховниот суд, доктор Џемали Саити, кој што го извести Советот дека поради неодложни обврски не е во можност да присуствува на денешната седница. Не е присутен министерот за правда Игор Филков, уредно повикан. Присутен е генералниот секретар на Советот, вработени во стручната служба, присутна е јавноста, невладени организации и новинари. За денешната седница е предложен следниот дневен ред: разгледување и оценување на годишен извештај за работа на судовите во Република Северна Македонија за 2024 година, разрешување и избор на суди и поротници, одлучување по барање согласност за времено патување на судија, точка 4 одлучување по барање за мирување на судиска функција, точка 5 постапување по жалба против решение на судски совет, точка 6 избор на председател на Основен суд Крушево, точка 7 расправа по представки поплаки поднесени од граѓаните и правните лица за работата на судовите, односно судиите, председателите на судовите и судовите, и тоа УПП броеви 377/16/25/16/25/61/25/91/25, 381/24/66/25, 81/25/65/25, 92/25, 182/25, 36/25, 48/25, 62/25, 87/25, 63/25, 68/25, 76/25, 404/24, 71/25, 54/25, 85/25, 284/24, 53/25, 73/25, 364/14, 60/25, 74/25, 371/24, 21/25, 69/25, 22/25, 58/25, 64/25, 89/25, 412/24, 1/25, 70/25 и 82/25. Точка 8 расправа по известување за утврдена фактичка состојба и одлучување по истото. Точка 9 расправа по извештај за констатирана состојба и одлучување по истите. Точка 10 формирање на комисии на известители по барање за утврдување на одговорност на судија, односно председател на суд. Предлагам, колеги, да го дополниме дневниот ред на начин што ќе донесеме одлука за пензионирање на судија Ефтим Попевски, судија на Основен суд Охрид, кој на 28.3.2025 година исполни услови за старосна пензија со наполнети 64 години. Истиот нема поднесено барање за продолжување на вршење на судиската функција после 64 години, согласно измените и дополнувањата на Законот за работни односи. Дали некој бара збор повелете? Судија Дженета Бектовиќ, па потоа Весна Дамева. Па Тања Чачарова. Предлагам да се одложи точка 6 од причина што е потребно да се прибави дополнителна документација и податоци за да може да се гласа по однос на оваа точка. Ви благодарам. Сакате сите да се произнесете или да одиме предлог по предлог? Не е спорно никој од членовите да одложиме точката? Не, ја како председател на комисијата се согласувам. Во ред. Нареден Весна Дамева по разбор. Почитувани колеги, би сакала да предложам дополнување на дневниот ред во смисла на точка дополнување со точка објавување на оглас за избор на суди во апелациониот суд Штип. Имено како што сте запознати, ве запознав и на колегиум, алармантна е состојбата во апелациониот суд Штип, иако извршивме пред одреден период избор на суди, сепак сега судот во моментов е
пополнет со 8 судии, од кои 4 граѓански и 3 кривични судии, заедно со председателот на судот, односно тоа е заклучно со 24 година кои податоци ги имав од годишниот извештај, а по систематизација треба да изнесува 16 судии. Причината заради која предлагам е извршената анализа од годишниот извештај, односно имајќи го предвид приливот и одливот на предмети, но и состојбата во која апелациониот суд во наредниот период треба да биде многу ажурен, ако имаме во предвид трагедијата која што се случи и дека ќе биде во надлежност на тој суд. Од таа причина и покрај тоа што председателот на апелациониот суд Штип се обрати со допис во кој што бара распишување оглас за избор на 8 судии, 4 судии од кривична материја и 4 од граѓанска, сепак сите анализи кои што ги изготвив, а со кој, повторувам, сте запознати на работен состанок, е реално дека со тројца судии од кривична област и тројца од граѓански може да функционира реално судот. Особено повторно напоменувам да овозможиме наредниот период, кога оној сензитивен предмет за кој што треба брзо и ажурно постапување ќе биде во надлежност на овој суд, треба да превземеме чекори час поскоро тоа да го решиме. Јас го поддржувам предлогот на колешката Весна со дополнување на оваа точка да се објави огласи за Виш управен суд, бидејќи имавме извештај исти од судот, исто така имавме и известување од страна на председателот на судот, каде што и таму ситуацијата е незадоволна со број на суди. Може во една точка. Во една точка, затоа се приклучувам. И формирање на комисија. Благодарам. Јас мислам дека ова точка за огласи ќе биде во некоја наредна седница, зашто јас имам обврска како до 2024 година што бев координатор на апелацијен суд Битола. Мислам дека треба оглас да се објави за апелацијен суд Битола, но тоа нека останува за некоја наредна седница. Јас мислам дека сите овие точки ќе бидат за наредна седница, кога ќе објавуваме оглас за сите, но од тоа образование што кажа дека се потхитни, значи тогаш Битола може да се чека во некоја наредна седница. Благодарам. Предлагам да се дополни дневниот ред со точка избор на председател на апелационен суд Гостивар, од причини што извештајот со предлог конечна ранг листа на кандидати е даден веќе подолго време наназад. Значи, веројатно е пропуст направен што не е ставен на прва наредна седница. Затоа, да, може да биде на место на ова точка што се точка. Јас предлагам да не избрзуваме со предлогот на колегата Милезим за распишување на оглас за избор на суди во апелациониот суд. Ма тоа во точката ќе го дискутираме после. Ние нема одма да донесеме одлука, ќе дискутираме во точката. Дали Океј. ако сакате сега после повторно ќе дискутираме на истата Ајде, тема. ќе се го задржам право. Дали да се дополнува, мисли колегата, дневниот ред со Токму во таа насока, мислам дека ова прашање, овој предлог треба да го разгледаме на колегиум, да не брзаме имајќи во предвид оптеретеноста и бројот на предметите и бројот на судиите во управниот суд. А Вишиот управен суд по распишување на оглас треба да се пополни со кандидати од управниот суд. Од анализата која што ја дадоа колегите, мислам дека имаме простор да направиме оглас. Во точката, да, затоа реков сега да не дискутираме пред време. Во ред, го гласаме тогаш денешниот предлог за дневен ред со дополнувањата кои што денеска ги извршивме. Кој е за?
Констатирам дека со 13 гласа за е усвоен денешниот дневен ред со дополненията кои што ги дадовме на денешната седница. Преминуваме на првата точка од дневниот ред, тоа е разгледување и оценување на годишен извештај за работа на судовите во Република Северна Македонија за 2024 година. Согласно членот 36 став 1 алинеја 15 од Законот за судски совет, Судскиот совет ги разгледува и оценува годишните извештаи за работа на судовите и истите јавно ги објавува на својата веб страница. Давам збор на известителите Павлина Црвенковска и Антонета Димовска. Благодарам, председателе. Јас ќе почнам прво со општата констатација дека на ниво на Република Северна Македонија судовите од месец јануари 2024 година го започнале со нарешени 131.005 предмети. Примиле во работа нови 569.958 предмети, така што вкупно имале во работа 700.739 предмети. Успеале да решат 566.010 предмети, а не успеале да решат 134.729 предмети. Судовите во 2024 година не успеале да го совладаат приливот на предмети и го зголемиле заостатокот за 3.724 предмети. За 2024 година од 34 суда за ажурни се 18 суда, неажурни се 16, и тоа 3 апелациони, 12 основни и Висшиот управен суд. Накратко, бидејќи сите го имаме извештајот во материјали, накратко ќе одам суд по суд. Врховниот суд на Република Северна Македонија во 2024 година се оценува како ажурен суд. Апелациониот суд Гостивар во 2024 година се оценува како неажурен суд. Преглед на судови по апелационо подрачје Гостивар. Основен суд Гостивар, ажурен. Основен суд Дебар, неажурен. Основен суд Кичево, ажурен. Основен суд Тетово, неажурен. Апелационен суд Скопје, ажурен. Од ова апелационо подрачје, Основниот суд Велес за 2024 година се оценува како ажурен. Основниот суд Гевгелија како ажурен, Основниот суд Кавадарци како ажурен, Основниот суд Кратово ажурен, Основниот суд Крива Паланка како неажурен суд. Основен суд Куманово неажурен, Основен суд Неготино ажурен, Основен кривичен суд Скопје ажурен. Основен граѓански суд Скопје се оценува како неажурен за 2024 година. Благодарам. Благодарам. Повелете, Антонета. Бидејќи колешката Павлина ги кажа општите податоци за приливот и одливот на предмети, ќе поминеме веднаш по однос на останатите судови. Висшиот управен суд е неажурен суд. Управниот суд е ажурен суд. Апелациониот суд Битола неажурен. Судовите по апелационо подрачје Битола. Основниот суд Битола неажурен. Основниот суд Крушево ажурен. Основниот суд Охрид ажурен. Основниот суд Прилеп неажурен. Основниот суд Ресен е ажурен суд. Основниот суд Струга неажурен. Апелациониот суд Штип е неажурен. Судовите по апелационо подрачје Штип, Берово, Основниот суд Берово неажурен. Основниот суд Виница ажурен. Основниот суд Делчево е ажурен суд. Основниот суд Кочани е неажурен. Основниот суд Радовиш неажурен. Основниот суд Свети Николе е ажурен суд. Основниот суд Струмица е неажурен. Основниот суд Штип е ажурен. Морам да кажам дека во одреден број на судови, како што е
Основниот суд Радовиш, например, се зголемил за остатокот за 153 предмети, а треба да го имаме предвид фактот дека работа двајца суди. Сепак тоа, кога ќе се земе на вистина, огромен труд вложиле колегите. Основниот суд во Кочани е неажурен, меѓутоа го зголемили за остатокот за само 28 предмети, а знаеме дека и таму недостасуваат суди. Основниот суд во Струмица го зголемили за остатокот за 1043 предмети, но имаат и голем број на предмети кои што ги примиле во работа, тоа се 19.611 предмети. Така да ако погледнеме на ниво на сите овие апелациони подрачја, може да се заклучи дека судиите дале голем напор да сработат, меѓутоа едноставно во некои судови тоа е невозможно, бидејќи недостасуваат суди. Меѓутоа, јас секако повторно би го пофалила Основниот суд Делчево, каде што постојано работи со судија кој што е временно упатен и покажува резултати, а тоа се судии кои што се од академијата, млади, нови судии, и добро е да кажеме дека навистина се трудите и да го истакнеме овој нивни придонес. Благодарам. Благодарам, Антоанета и Павлина. Добро. По излагањето отворам расправа на извештаите. Дали некој бара збор? Повелете, Ханиф, судија Ханиф. Јас би сакал по однос на овие извештаи, и тоа го каже колешката Антонета. Факт е дека судиите вложуваат надчовечки напори, имајќи предвид дека сигурно 24-та година го почнавме со негде 380 судии, таа е половина од сите бројка од 700 судии во ниво на државата, но гледам дека, читаше и колешката Павлина и вие, дека дел од судови каде навистина имат мал број на судии постигнале солидни резултати, и тоа сигурно е од, да речем вака, вмешноста на председателот и сите други заедно, како една екипа, целина, што успеале да го совладат приливот. Сигурно дека тоа не е само тој параметр да може да го пофалиме, но сепак мој апел е, и кратко би било, до сите председатели да бидат поумешни и пристојни, да ги гледат извештаи, да гледат работава на судовите, точно дека негде имаме негде од 45, можеби 50 суди во граѓанскиот и кривичниот, но сепак и таму председателот игра клучна улога за да можат судовите и судите да покажат резултат. И апелот е тоа, умешноста и интересот на председателите за да може да постигнат подобри резултати. Сигурно пофалба до сите судии што дале и вложиле напори за ова работа. Не е надминат приливот, но со таа бројка сепак има сепак пофалба за сите судии и судови што постигнале солидни резултати. Тоа е моето. Благодарам, судија Зендели. Кој бара друг збор? Весна Дамева, повелете. Благодарам. Ова е годишен извештај на сите судови, затоа сакав да го искоментирам кратко. Имено само ќе се осврнам на 2-3 статистички податоци кои што се релевантна основа и јавноста, колеги, да знае колку судиите и вработените даваат надчовечки напори за решавање на предметите. Имено, во 24-та година, како што наведовте кога рефериравте и колешката Антоанета и Павлина, примени се 569.958 предмети. Вкупно во работа судовите имале 700.739 предмети, а решиле 566.010 предмети. Прво мене што ми се поставува прашање, дали на примени околу 570.000 предмети, граѓаните не веруваат на судството. Тоа ми е прво, оставам како размислување, лично сметам не. Затоа што ако нема доверба граѓаните,
нема да процесуираат толку постапки ако ги исклучиме оние кривични каде што обвинителството ја води постапката. Значи тука имаме граѓански постапки, работни спорови и слично. Меѓутоа, судиите не само што решиле 566 предмети, туку постапувале по 700.000 колку што вкупно имале во работа. Што значи, со намален број на судии, со недоволно финансиски средства, со недоволно човечки ресурси, затоа што знаеме дека согласностите се одбиени и за нови вработувања, односно со непополнет број и на судиски места, и на вработени, недоволно финансиски средства, сериозно и судиите, и судските службеници, односно сите вработени во судовите, дале свој придонес. И тоа сериозен придонес, и тоа, барем ние, знам дека им го верификуваме. Им го почитуваме, се надевам дека ова излагање ќе допри до јавноста, затоа што кога разговараме за етничкиот ставот, дека треба, дека навистина работат судовите. Не треба секогаш да се фрла белекот на судиите, на вработените, односно на цело судство, дека ништо не работат, работат. Работат пута 2, пута 3, некаде нормата е зголемена. Единствено, еве, од овие резултати, видно е дека за да се подобре ажурноста, односно граѓаните да добијат побрза правда, треба свој придонес да дадат и законодавната и извршната власт, односно да овозможат и со законска можност за избор на нови суди, законска можност за финансиска самостојност, а воедно извршната власт ето тоа преку нели како предлагач на закони да го возможи. Судскиот совет ниту може, ниту има веќе нема можност и своја надлежност понатаму да интервенира во побрза правда. Еве, впрочем, и судиите си во овие извештаи стои колку дале и колку се труделе за да граѓаните добијат побрза правда. Благодарам. Благодарам. Повелете се или Мадиби. Добро се размислав дали да земам збор или не, но се овде дека овој ми е последен годишен извештај што може да расправам за работата на судовите, од причина што знаеме дека сме при крај на мандатот, па за 2025 година нема да бидеме судски совет. Ќе видим. Искрено ви кажувам дека извештајот кога го гледаме генерално не е мала бројка што судиите имат завршено предмети, но сепак јас памтам моментот кога пред 6 години успеавме да ја намалиме бројката на 100.000 предмети и тоа беше голема, значи задоволство за тогашниот членови на судски совет, зашто успеавме до 100.000 да не се помине тоа, но за жално во последно време знаеме ситуацијата во Академија за судии, нема нови судии, само излегува на пензија, па така што остана недостаток на судии. Се надевам дека со овој број на судии што ги избравме 49, па се надевам дека и во крајот на месецот ќе избираме и некои судии и дека и вие ќе имате тоа среќа за 2025 година да го гледате извештајот и да немате повише од 100.000 предмети, зашто реално гледано од точка на граѓаните 100.000 предмети уште да стојат, тоа е голема бројка, да не се лажеме не е, но сепак од такви околности што имаме работено, тоа е сепак не е некоја оптерено, зашто во последните години тука се движи бројката 120-130.000, но мислам и занадевам дека со овој број на судии, но искрено кажувам дека судски совет мора да седне, можеби треба да има некоја наредна седница точка да се прави апел до Академија за суди и јавни обвинители, поскоро тие може да најдат начин. Зашто овој колап што иде во судовите, што ќе доаѓаат бројки тоа за да направени, не е наш проблем. Но перцепцијата на граѓаните не им интересира Академија на суди и јавни обвинители дека не производува кандидат. Академијата за жално уште стои, не знаеме до кога ќе чека, а ние замисли сега негово чекање, ние сме минус 3 години у нас. Значи замисли ние со ова последните избори 3 години судски совет нема да може да избира суд. Затоа мислам дека ние треба да правиме напори, треба да се прави притисок до Академијата за суди, мислам притисок, позитивен притисок за тие значи пречки што се да се доуредуваат. Но сепак треба на судите да се честите дека сите прават напорни, зашто ние имаме
судии што постигнат повише од норма, што имат, а имаме неажурни судови. Значи, од логиката, значи, имаш активни судии над норма, а генерално судот е неажурен, но сепак да се надеваме, но сепак тоа што каже Весна, дека граѓаните со скоро 600.000 предмети имат некоја доверба во нашите судови. Благодарам. Дали друг некој во разбор? Го ставаме, повелете. Благодарам. Значи ме наведе на дополнителна дискусија, за дополнителна да се јавам дискусијата на колегата Селим. Апсолутно, академијата треба да произведува час поскоро кадри, се согласувам дека треба да се убрза постапката. Меѓутоа, колеги, да не заборавиме дека во ситуација, тоа сме го дискутирале многу пати, во ситуација кога нема законска можност да се избираат суди од надвор, освен од академија, единствено решение пополнување на бројот на вработени. Кога има доволно вработени по судовите, а за жал сега нема согласности за оние што веќе се во судовите и од 1.4. им прекинува работниот однос, не знам како може да се надмине состојбата. Барем да се овозможат согласности од страна на Министерство за правда, на Министерство за финанси, барем да останат тие записничари кои што се околу 200 во судовите. Тоа сакав да го кажам. И тоа е дополнителен чекор, малку од малку да се подобри состојбата. Благодарам. Антонета, повелете дополнително. Па не мислам да се, меѓутоа еве се поттикната од дискусиите на колегите. Видете, ако еден судија биде обслужен со службеник, со стручен соработник и со записничар, може многу повеќе да даде. Но нашите судии се оставени да имаат записничар за судење и сами да ги пишуваат пресудите. Буквално сами физички да ги изработат, и интелектуално и физички. И сега, ако некој очекува дека тоа ќе може да продолжи, доаѓа до вулгарно речено до замор на материјалот. До кога овие луѓе ќе можат тоа да го прават? Едноставно не може. Го прават со години. До кога ќе го прават и до кога мисли другите, поготово извршната власт, тоа така да го остави, не знам. Но немаме записничари, основно, немаме стручни соработници. Записничар има во многу судови само за судење. Таа професија веќе е непримамлива затоа што е премногу ниско платена и луѓето едноставно не прифаќаат да работат. И па сега, ако сакаме да направиме нешто за ажурноста, ова се работите. Можеби и бројот на судиите и со ова ниво на суди, можеби ќе успееме да зголемиме ажурноста, но тие суди мораат да имаат помош. Не може судијата да биде оставена се да провери од доставница до пресуда све сам. Се знае што е работа на судијата, но за жал состојбата е таква. И уште долги години ќе биде таква доколку тие согласности. Луѓето одат во пензија, не се даваат согласности да се пополнат тие места, а не камоли за нови вработувања. Па не знам што треба да направиме ние. Не знам колку апели, колку барања се проследени до Министерството за финансии, тие се оглушуваат на нашите барања. Граѓаните едноставно мора да сватат дека толку се може, еден човек толку може да се работи. И не може повеќе. А со годините ќе може уште помалку доколку нема помош. Благодарам. Хајде, повели. Благодарам. Не мислев да зборувам, меѓутоа мојот предлог е, колеги, да не ја одолговлекуваме седницата. Факт е, и го знаеме сите тоа, дека финансиите во судството се главниот проблем, недостаток на финансии и за ваквата состојба во судството. И тој проблем треба да се надминува, меѓутоа ова на седница колку и да зборуваме сега, нема да вроди плод, треба да се превземат сериозни мерки и од судски совет и од другите чинители во судството, за да се подобри состојбата, да не зборуваме колку е тешко, ние еве сега записничари ќе немаме во половина од судовите, затоа што имаат премала плата, луѓево не се јавуваат. Така да преминеме на други точки, па овој проблем да го систематски да го решаваме. Во ред. По расправата го ставам овој извештај на усвојување. Кој е за? Кој
Констатирам дека со 13 гласа за е усвоен годишниот извештај за работа на судовите за 2024 година и истиот јавно се објавува на веб страната на Советот. Наредна точка ни е точката 2 од дневниот ред, тоа е разрешување и избор на суди поротници. Согласно член 42 став 1 од Законот за судовите, судиите поротници ги избира и разрешува судскиот совет под услови во постапка определена со закон. Согласно член 53 од Законот за судски совет, во врска со член 80 од Законот за судовите, советот ја води постапката за престанок на функцијата судија поротник на предлог на председателот на судот. Во врска со доставен предлог на Основниот граѓански суд Скопје за престанок на функција судија поротник на овој суд, заведен под број 02/503/1, давам збор на известителот судијата Ари Тонала. Благодарам, председателе. Значи, председателот на Основен суд Скопје не известува дека согласно член 80 став 1 точка 1 дека судијата поротник Зорица Смилевска избрана во Основен граѓански суд достави барање за разрешување на од судија поротник и тоа од здравствени и приватни причини. Значи, координаторот на Основен граѓански суд го разгледавме, јас како координатор го разгледав предлогот за разрешување доставен од председателот на Основен граѓански суд, изврши увид во регистарот на суди и поротници, па утврди дека се исполните условите согласно член 80 став 1 точка 1 од Законот за судовите, судија поротник да биде разрешен од функцијата. Од таа причина му предлага на Советот, значи, да го разреши Зорица Смилевска од функција судија поротник во Основен граѓански суд. Членовите ги кажавте вие претходно. Отварам расправа, дали некој бара збор? Го ставам на гласање предлогот на известителот кој е за. Констатирам дека со 12 гласа за е донесена одлука за престанок на функција судија поротник на Основен суд граѓански суд Скопје на Зорица Смилевска по нејзино барање. По доставениот предлог на Основен кривичен суд за престанок на функцијата судија поротник, заведен под број 02/530/1, давам збор на известителот судија Данка Ристова. Председателот на Основниот кривичен суд Скопје достави допис со предлог за разрешување на судијата поротник Ема Пауновска по нејзино барање. Извршив увид во регистарот на суди и поротници и утврдив дека се исполнети условите да биде разрешен овој поротник од функцијата и му предлагам на Советот да биде разрешена Ема Пауновска од функцијата судија поротник во Основниот кривичен суд по сопствено барање. Отварам расправа, дали некој бара збор? Го ставам на гласање предлогот на известителот кој е за. Со 13 гласа за, Советот донесе одлука, се констатира престанок на функција судија поротник на Основен кривичен суд Скопје на Ема Пауновска по нејзино барање. Согласно член 49 од Закон за судови, судија поротник се избира за време од 4 години, може повторно да биде избран. Советот ги избира и разрешува судиите поротници согласно член 53 од Законот за судски совети, членовите 42-43 од Законот за судовите. По доставениот предлог од председателот на Основен суд Кратово за разрешување на суди и поротници на овој суд поради истек на мандат заведен во Советот под број 02551/2, давам збор на известителот судија Данка Ристова. Председателот на Основниот суд Кратово со допис достави предлог за разрешување на судиите поротници Јулија Ефремова, Далибор Монев, Небојша Арсов и Радица Страхилова
од причина што на овие наведени суди и поротници на 26.2.25 година им истекува мандатот за кој се избрани. Го разгледав предлогот за разрешување и регистарот за суди и поротници и утврдив дека се исполнети условите за да бидат разрешени, поради што му предлагам на Советот наведениве суди и поротници да бидат разрешени од функцијата судија поротник во Основниот суд Кратово. Дали некој бара збор? Отварам расправа. Го ставам на гласање предлогот на судијата известител. Со 13 гласа за се донесе следната одлука на Јулија Ефремова, Далибор Манев, Небојше Арсов, Радица Страхилова, избрани за суди поротници во Основен суд Кратово, се разрешуваат поради истек на мандатот 4 години. Подоставен предлог на преседателот на Основен суд Кратово за избор на суди поротници на овој суд заведен број 02/551/4, давам збор на известителот судијата Данка Ристова. Председателот на Основниот суд од Кратово не известува дека по објавен оглас за избор на суди и поротници се пријавиле кандидати и ни ја доставува предлог листата на кандидати за суди и поротници кои ги исполнуваат законските предвидени услови и тие се кандидати кои ги исполнуваат условите се Јулија Ефремова и Елизабета Михајлова и по разгледување на условите кои треба да ги исполнуваат овие поротници, му предлагам на Советот предлог листата на овие суди и поротници да биде усвоена од страна на Советот. Благодарам. Отварам расправа, дали никој бара збор? Никој не бара збор, го ставам на гласање предлогот на известителот. Со 13 гласа за се донесе одлука за суди и поротници на Основен суд Кратово се избрани Јулија Ефремова и Елизабета Михајлова со мандат од 4 години. Преминуваме на точката 3 од дневниот ред, а тоа е одлучување по барање согласност за временно патување на судија. По член 39 став 1 од Закон за судовите, судиската функција судијата врши во судот во која е избран. Согласно став 9 од овој член, по исклучок од став 1 овој член, судија на апелационен суд и на Основен суд може да биде временно упатен, но најдолго за време од 1 година да суди во друг суд од ист степен или во понизок суд. Временото патување на судијата го врши судскиот совет со писмено образложена одлука. По поднесено писмено од председателот на Основниот граѓански суд, насловено како известување по барање согласност за временно патување на судија за уште 1 година во овој суд, му давам збор на известителот судијата Аритон Ала. Благодарам, председателе. Како што кажавте, на 5.3.2025 година судијата Благица Ѓошевска на Основен суд Крива Паланка, која е упатена да ја извршува судиската функција во Основен граѓански суд Скопје за период од 6 месеци, доставил до Основен суд барање согласност за временно упатување со цел да се истото се проследува до нас. Во барањето согласност за временно упатување доставено од судијата, наведено дека истата е избрана за судија во Основен суд Крива Паланка од 2010 година. Судиската функција е извршува во Основен граѓански суд, каде последен пат е временно упатена за период од 6 месеци, сметано од 3.10.2024 година, со оглед дека е со постојано место на живење во Скопје, не поседува недвижен имот во Крива Паланка, а е на возраст 63 години, смета дека патувањето на релација Скопје-Крива Паланка и обратно ќе биде отежнато и поврзано со трошоци. За истата судика имаме барање за продолжување, нели, со измена на законот. Бидејќи на ден 3.4.2025 година на судијата истекнува периодот од 6 месеци од последното
упатување во Основен граѓански суд Скопје, а со оглед на претходно образложените причини, како и потребата од судии во Основен граѓански суд, поради големиот број на предмети, значи не известува дека согласно член 39 став 9 Закон за судови е согласна повторно времено да биде упатена да извршува судиската функција во Основен граѓански суд Скопје за период бара уште една година. Имајќи предвид наведеното, значи доставено ни е барањето, исто така не известува дека во поднесеното барање за времено упатување во однос на тоа дека во Основен граѓански суд има потреба од судии. Ова од причина што Основен граѓански суд својата надлежност ја извршува со председателот на судот и 51 активен судија, по систематизација се предвидени 77, и од друга страна, значи, се соочува со зголемување на приливот на нови предмети. Конкретно, судиката е распоредена Благица Ѓошевска и постапува по предметите во одделот на трговски спорови. Судијата има во работа активни 235 нерешени предмети и во овој оддел по трговски вид предмети се распределени да постапуваат 9 судии, кои во просек имат по 314 предмети. И вика, доколку предметите на судијата Благица Ѓошевска се распределат на останатите 18 судии, тие би имале по 344 предмети, која бројка и со вложување на надчовечки напори е невозможна да се совлада за предметите да не трпат застој во нивното постапување. Сега, значи, тоа е предлогот. Мојот предлог е да биде времено упатена во Скопје, бидејќи се работи за 6 месеци и повторно. Предлогот е една година, но можда и 6 месеци да го. Не, вашиот предлог кој е? Една година. Отворам расправа по ваквиот предлог. Дали некој бара збор? Весна Дамева, па Тања Чичарова. Колегата Аритон многу добро образложи, значи, а тоа е образложение врз основа на известување од председателот на овој суд, така да апсолутно за мене е прифатлив овој предлог. И година нема, мислам, нема причина да и на 6 месеци, за година апсолутно е прифатливо. Многу се оправдани причините кои што се изнесени од страна на председателот на судот. На 6 месеци до пензија има, колега, затоа ве прашам. Добро. Тања, повелете предлогот ваш. Благодарам. Видете, колеги, факт е дека во Основниот граѓански суд Скопје има недостаток од суди, но не е само овој суд, има недостаток од суди и во Основниот суд Крива Паланка. И овој суд, гледам, со извештајот за 24-та е неажурен, Крива Паланка. Што сакам да кажам со ова? Овој судија е квалитетен судија, неспорно е. Меѓутоа, долг временски период, во години зборува, времено се упатува во овој суд. Има судскиот совет и други решенија, ако овој судија веќе и живее во Скопје, да може да помогне во таа насока, меѓутоа со времено упатување, мислам, оти ги кршиме сите законски одредби. 6 месеци би се согласила за последен пат, ви кажувам, јас го давам мојот глас за 6 месеци, затоа што минатиот пат 6 месеци одобривме времено да биде упатена по барање на судијата, меѓутоа ваков начин на распоредување на суди сметам дека не е во ред. И треба да се размисли што понатаму. Дали друг бара збор? Ајде да гласам. Ќе барате збор, Антонет? Во ред го ставам предлогот на судија Аритонала
на 6 месеци, да, го ставам на гласање. Констатирам дека со 12 гласа за се донесе следната одлука. Благица Гошевска, судија на Основен суд Крива Паланка, времено се упатува да врши судиската функција во Основен граѓански суд Скопје, сметано од 4.4.2025 година во период од 6 месеци. Преминуваме на точка 4, тоа е одлучување по барање за мирување на судиска функција. До Судскиот совет е доставено барање поднесено од Олја Крстикеска, судија на Основен граѓански суд, со кое бара советот да одлучи за мирување на судиската функција согласно член 59 од Законот за судовите и член 152 став 3 од Законот за работни односи. Согласно член 59 од Законот за судовите, судиите ќе уживаат сите права од работен однос што им припаѓаат според закон. Согласно член 152 став 1 од Законот за работни односи, на работник кој е упатен на работа во странство во рамките на меѓународно-техничка соработка, просветно-културна и научна соработка, во дипломатски и конзуларни представништва, на стручно усовршување или образование, во согласност и за потребите на работодавачот, му мирува работниот однос и има право во рок од 15 дена од денот на престанувањето на работата во странство да се врати на работа кај работодавачот за вршење на работи кои одговараат на неговиот степен на стручна подготовка. Според ставот 3 на овој член, на работник чиј брачен другар е упатен на работа во странство, во случаите од став 1 на овој член на негово барање, му мирува работниот однос и има право во рок од 15 дена од денот на престанување на работата на неговиот брачен другар во странство да се врати на работа кај работодавачот за вршење работи кои одговараат на неговиот степен на стручна подготовка. Давам збор на известителот судија Аритонала да го образложи барањето. Благодарам, председателе. Значи, од страна на Олја Крстикеска, судија во Основен граѓански суд, која што ни кажува дека со одлука на Судски совет број 08-1585/1 од 7.10.2016 година е избрана како судија во Основен граѓански суд Скопје и ова функција ја врши до денес. Значи, во барањето она кажува дека незиниот сопруг Милорад Крстикески со незиниот сопруг има 3 малолетни деца, синови близнаци Марко и Филип Крстикески, кои што се родени 2010 година, сега на возраст од 14 години, и ќерка Мила Крстикеска, која е родена 2021 година, сега е на возраст од 4 години. Значи, незиниот сопруг од страна неговиот работодавач и за потребите на работодавачот е упатен на работа во странство во Република Србија. Значи, овде се работи за приватна фирма, за што ни доставила British American Tobacco Југоисточна Европа до Белград. Затоа има докази доставени. Значи, заедно со сопругот живееле додека она 2020 користела боледување за породилно, меѓутоа вика после 2021 година се враќа и до денес работи, а сопругот незин со двете малолетни деца по 14 години живеат во Белград во Република Србија, каде што и таму работи. Значи, овде е за одвојување на семејството, со еден збор, со ова барање, сака да ни каже дека сака да им мирува работното место. Значи, тоа е конкретното барање. Има докази, ви кажав, се работи за приватна фирма, кај што сопругот незин е менаџер. Мојот предлог е во овој случај не може да мирува судиската функција, бидејќи не е пратена од страна на државата во смисло на амбасада или до совршување или нешто друго, затоа предлагам овој предлог да се. Отворам расправа по ваквиот предлог, дали некој бара збор? Со оглед дека никој не бара збор, го ставам предлогот на судијата Аритонала на гласање. Не се уважува барањето за мирување на судиската функција, така ве разбрав, колегали? Да.
Констатирам дека со 13 гласа за не е уважено барањето за мирување на судиската функција поднесено од Олја Крстикеска, судија на Основен граѓански суд Скопје. Продолжуваме понатаму со точката 5. Колеги, оваа точка 5 се станува збор, ја видовте во материјалите. Дали сметате дека тука треба да исклучуваме јавноста или не? Ова е чисто за ние став да заземеме како судски совет. Може би е подобро да биде во делот каде што е исклучена јавноста. Да. Поверете, колешки. Јас мислам дека не треба да биде исклучена јавноста, бидејќи тука нема зборуваме само за формално правни аспекти, така да не треба да биде исклучена јавноста. И мислам дека еднашка сме расправале по вакво нешто и не исклучивме јавноста. Колку што ме држи сеќавањето ми, колеги. Во ред, тогаш продолжуваме. На 515-та седница, одржана 12.2.2025 година, по повторената постапка, постапувајќи по нападствија на Советот за жалби при Врховниот суд, утврдени во решение ОСЖ 1/24, со кое е уважена жалбата на судијата Катерина Ѓоргиевска, па затоа ви реков да исклучиме јавноста. Сега, ако не исклучуваме јавноста. Повели колегарите. Да ја преместиме точката во кога ќе исклучиме јавност. Па предложив, колега. Повели се ли? Значи, како прво, одлуката што е донесена и објавена. Па затоа ја читам јас. Сега не расправаме ние за предметот, сега расправаме само за правото на жалба. Значи, предметот е објавен и во наша веб страница објавена одлуката. Значи, затоа нема, сега не е постапката затворена, значи имаме објавена одлука, во веб страница стои за тоа. Затоа мислам дека и сега не зборуваме за Точно. Сега зборуваме само за ово правото што треба. Точно. Значи, донесено беше решение со кое беше укинато решението на Судскиот совет 10-19/13, донесено во постапка за утврдување на одговорност, со која на судијата и беше изречена дисциплинска мерка намалување на плата, постапувајќи по нападствијата. Согласно член 72 став 5 од Законот за Судски совет, на 515-та седница Советот поднесе одлука со која на судијата повторно изрече дисциплинска мерка, но овој пат јавен укор. На вака донесеното решение од страна судијата е изјавена жалба. Согласно членот 72 став 5 од Законот за Судски совет, доколку Советот за жалба го укине решението, Советот ќе повтори постапката задолжително почитувајќи ги нападствијата од Советот за жалба и ќе донесе одлука и истата јавно ќе објави на својата веб страна. Против ова одлука не е дозволена жалба или тужба. Дали некој бара збор? Ова ви го кажувам од причина што повторно е изјавена жалба од страна на предметниот судија. Поверете, Весна. Благодарам. Антонета. Колеги, апсолутно е недозволено. Вие председатели убаво, мислам, ја прочитавте таа законска одредба што ограничува, меѓутоа не е само во прашање тука законот, тука во прашање и уставот. Во уставот јасно се дефинирани надлежности на Врховниот суд и на Судскиот совет, така да изборот и разрешувањето го врши Судскиот совет и никако Врховниот суд. Тоа е потврдено впрочем и со една одлука на Уставниот суд, за која во моментов не можам да се сетам, меѓутоа е таму елаборирано и анализирано и донесена одлука дека кога првиот пат е вратено, веќе втор пат нема право на жалба, односно запазена е двостепеноста на постапката, ако е секако во согласно со уставот и законот. Меѓутоа, сакав затоа се јавив за дискусија, за укажување едно. Оваа жалба е насловена до Советот за одлучување по жалби, не е до Судскиот совет. Во тој случај лично сметам дека не треба формална одлука да се донесе, затоа што не е впрочем и до нас упатена, туку да се извести односно Советот за одлучување по жалби при Врховниот суд дека со оглед дека не е дозволена жалба и да се цитира законските основи, списите по предметот не се доставуваат на одлучување. Благодарам. Повелете, Антонета.
Видете сега, жалбата е насловена до жалбениот совет. Меѓутоа, бидејќи ние во законот за судскиот совет немаме утврдена постапка, а сите правни лекови одат преку судскиот совет, треба да се примени аналогијата во другите процесни закони, дека доколку некоја жалба не е дозволена, тоа може да го направи органот што е донел одлуката. Така да сметам дека ќе постапиме правилно ако донесеме одлука со која ќе отфрлиме жалбата како недозволена. И тука ќе ја затвориме таа постапка, бидејќи сите правни лекови одат преку нас. Аналогија на сите други постапки е таа. И сметам дека треба да донесеме формална одлука. Во ред. Дали друг некој бара збор? Повелете Ивица. Благодарам, председателе. Јас имам спротивно размислување и толкување од колешката, од причина што овој поднесок насловен како жалба од жалителот нашата колешка не е доставен до судскиот совет, туку тој е насловен до Советот за жалби. Значи, тој е органот кој што треба да одлучува по овој поднесок. И јас очекувам дека, применувајќи го нашиот закон како лек специјалист, тој да се произнесе дека изјавената жалба е недозволена. А не ние. Право не е до нас насловен. Како може ние да се произнесеме по нешто што никој од нас тоа не го бара. Поднесокот не е доставен до нас. Така да јас предлагам да ние овој поднесок му го доставиме на постапување По аналогија на процесните закони, како што ја разбраве с колешката Антонета, имаме право да ја отфрлиме. Тој не е насловен до нас, ама доставен до нас. Не е насловен до нас. Дополнително повелете. Благодарам. Значи, после дискусијата на колешката Антоанета, апсолутно нема пречки ако одиме по таа аналогија. Меѓутоа, пошто ограничуваше законот, а сме немале ваква ситуација, во рете. Но, имајќи во предвид дискусијата на колегата Ивица, ако ние ја доставиме само како да даваме легитимитет да они да продолжат постапка, што ако не ја отфрлат како недозволени, колега? Затоа треба со известување, не ги доставаме списте. И сега во овој случај, слушајќи ги вашите дискусии, апсолутно се согласувам со донесување на формална одлука. И Самедин Лимани па Антонета. Благодарам, председателе. Што се однесува за жалбата на решењето од страна на жалбениот совет при Врховниот суд, тука точно е, во законот е одредено дека кога судскиот совет одлучува втор пат и конечно и нема право на жалба. Проблемот беше отпорано, бидејќи општата седница при Врховниот суд донел еден начелен став со кој поради дали за втор пат да биде конечно дали тој правен лек е доволно само еднаш да има право на жалба странката и паралелно со тоа имаше и иницијатива пред Уставниот суд во врска со уставноста на одредбата од Законот за судски совет кога вели за втор пат дали има право да може втор пат да странката да изјавува жалба. Таа одлука од Уставниот суд, како што го спомнал колешката Весна Дамева, дека не се поведувал постапката, Уставниот суд не поведувал постапката, значи дека таа одредба е согласно со Уставот, повикувајќи се на амандманот што го менуваше членот 15 од Уставот на Република Северна Македонија. Но тука кај нас ова прашање останало, бидејќи странките упорно изјавуваат и повтор пат изјавуваат жалба, повикувајќи се сега последното време и во тој начелен став од општата седница. Ја во конкретниот случај ја се согласувам со судијата Антонета, ние да донесуваме формален акт дека жалбата е недозволена
и на тоа решение, моето мислење, да даваме право, бидејќи акт на жалба до жалбениот совет, бидејќи таму не е Врховниот суд, да жалбен совет што се формира. Само така може да формира в општата седница жалбен совет од 9 мината, по тие да ќе ги имат веројатно во предвид и одлуката на Уставниот суд, каде не е поведена, и начелниот став и да се расчисти о прашање. Бидејќи и за тој жалбениот совет, бидејќи начелните ставови на општата седница се облигаторни само за нивните совети. А тој жалбен совет не е совет на Врховниот суд, туку совет при Врховниот суд, што се формира по пат на ждребка, како што знаеме сите. Има од апелационите судови, од матичен суд и тројца од суди од Врховен суд. Толку јас. Повелете Антонита, па Тања. Со колегата и Самедин се согласивме до некаде, но јас не се согласувам со давањето право на жалба, бидејќи законот е изречен. И тука не можеме, ние не можеме да измислиме нешто и да дадеме повеќе права до она што го дава законот. Факт е дека е донесено такво правно мислење, но тоа е задолжително за советите на Врховниот суд и воопшто не е за жалбениот совет. И сега не треба да правиме малку правна гимнастика на стрикни законски одредби. Јас сум секогаш, каде што има правна празнина, да се оди во корис на странката, но овде нема правна празнина. Овде законот е јасен, и јас сметам дека треба да се отфрли оваа жалба. И апропо што го зборуваше колегата Ивица, па секогаш правните лекови се насловуваат до повисокиот орган, суд и така натаму, но понискиот, доколку смета дека е недозволен, има право да ја отфрли. И колегата Исамедин може би сакаше да даде едно поголемо, пошироко толкување тука, за да испробаме што ќе мислат, но јас не би отила до таму при стрикни законски одредби. Да ја отфрлиме без никакви правни полуки. Во ред. Тања, повелете. Благодарам. Иако колешката Антоанета веќе речиси го кажа тоа што сметав да го кажам, но сепак мислам дека треба да дополнам нешто. Факт е дека Врховниот суд донесе таков начелен став на големо изненадување на судскиот совет, затоа што излезе од рамките на своите законски надлежности. Меѓутоа, не само што ваквиот начелен став не е облигаторен, ниту за жалбениот совет, ниту за судскиот совет, па уште помалку, за да постапува по него, дури не се поведе ни постапка пред Уставниот суд за оценување на членот 72 од Законот за судски совет. Така да ние не можеме да одиме по начелните ставови, што со цела почит спрема Врховниот суд како највисок суд, меѓутоа со начелните ставови што Врховниот суд ќе си ги донесе на општа седница, а при тоа не водејќи сметка, како во случајов, за своите законски надлежности. Дури задирајќи во законските надлежности на друг орган. И тоа е недозволиво. Во овој случај го делам ставот на колешката Антоанета дека судскиот совет треба да донесе решение со кое се отфрла жалбата. Во ниеден случај не сме судскиот совет да дозволи да се постапи онака како што предлага колегата Исамедин, да донесе решение, па на тоа решение да има право на жалба повторно подносителот сега на жалбата, затоа што ние не можеме и немаме право спротивно на стриктно дефинираните законски одредби да создаваме некаква си нова пракса. Само заради тоа што Врховен суд донел некој си начелен став, пак ќе повторам, спротивно на законските надлежности. Благодарам. Го ставам предлогот на судија Ајде, поверите судија Исамедин. Јас не можем да се согласувам со колешката Тања дека начелниот став дека е спротивно на законски надлежности. Ако е така, судскиот совет беше запознаен за тој начелен став и
ако сте мислеле дека целата општа седница постапил надвор од своите надлежности или погрешил, не ги применил како што треба законските одредби, сте можеле да покренувате постапка за целата сте можеле да покренувате постапка за целата општа седница, бидејќи општата седница е општа седница. Во ред, доволно е. Го ставам предлогот на судија Антонета Димовска на гласање, а предлогот е да биде отфрлена жалбата како недозволена и на таа наша одлука да не се даде право на жалба. Кој е за? Уште? Констатирам дека со 11 гласа за е усвоен предлогот на колешката Антонета. Преминуваме на точка 6. Таа е донесување одлуки за објавување на огласи за апелационен суд Штип и за Виш управен суд. За Штип предлогот беше на членот Весна Дамева. Весна, прега започнавте со објаснување на предлогот, повелете. Благодарам, ќе бидам кратка. Значи, она што го начнав при предлогот за ставање на точка на дневен ред, останувам на тоа, со едно дополнување дека ова е по иницирана постапката по однос на барање на председателот на апелациониот суд Штип за распишување на оглас за избор на 8 суди, тоа 4 суди во кривична материја, 4 граѓанска. Се извинувам, Весна, 5 минути ќе имаме пауза, па ќе продолжите со вашето излагање. Од техничка природа имаме некој проблем со преносот. Значи 5 минути пауза, колеги.